присутните новинари. Јас нема да се фокусирам околу присуството на новинарите на оваа пресконференција. Веројатно за тоа може ќе имаме друг настан. Сега ќе се фокусирам на она зашто навистина ретко се прави. После 10 години излегуваме повторно со извештај во сенка, подготвен од 32 граѓански организации, кој дава поинаква слика од оној од државниот, се надевам покритичен, бидејќи сме грасрут организации кои работат на терен и верувам дека податоците се релевантни. Во однос на граѓанските права и слободи, морам да нагласам дека сѐ уште постојат деца кои не се регистрирани во матична книга на родените, така наречени деца фантоми, од кои повеќето се Роми, но нивниот број точно не се знае, иако еднаш излезе Министерство за труд и социјална политика со некаква бројка од 330 деца, но, знаете, сивата бројка може да оди 1 спрема 5, па и повеќе. Државата нема превземено мерки за елиминирање на практиката на тајно посвојување, што не е во согласност со Конвенцијата за правата на детето, имено ги штити родителите, условно кажано, кои под одредени околности се откажале од детето, што не значи дека не може да се предомислат, го третираат според Законот за семејство како тајност, а Конвенцијата предвидува детето си ги знае своите биолошки родители поради сплет на многу околности, вклучувајќи го и избегнувањето на инцест. Инаку, пред да продолжам, само да ви кажам дека овој извештај кажува дека состојбата со правата на децата иде во регрес, надолу, удолно, значи нема прогрес, освен во деинституционализацијата. И ова нека биде запишано како главна поента во однос на државата која се обврзала дека ќе ги спроведува во пракса сите членови од Конвенцијата за правата на детето, кои му дефинираат на детето благосостојба и најдобар интерес. Средношколското организирање сѐ уште не е законски регулирано, иако првата детска амбасада Мегеши заедно со Коалиција Сега и Млад образовен форум достави до Министерството за образование и наука и до пратениците во минатиот мандат готово решение. Тоа се најде во фиоките во институциите на системот. Ученичкото учество е регулирано со Закон за основно образование, но не се регулира со Закон за средно, бидејќи тоа сѐ уште не е донесено. И замислите сега, имате детско учество и детски активизам до 14 години, после тоа сте во тампон зона без дефинирана законска рамка. Децата не го уживаат целосно нивното право на мировно собирање. Дел од средношколците учесници на протести во изминатиот период беа изложени на закани од страна на училишните раководства, како и обиди за партиско етикирање во пошироката јавност, на тој начин гушејќи го граѓанскиот детски активизам, да го кренат гласот, силно да зборат за проблемите со кои секојдневно се соочуваат. Во однос на семејната средина и алтернативно згрижување, имаме повреда на правото на детето да остварува личен и непосреден контакт со родителот со кого не живее, е проблематика на која се однесуваат најголем број претставки до Народниот правобранител во изминатите години, но најчесто и причина за јавување на нашиот СОС телефон. Имаме класично отуѓување на детето од родителот, од страна на еден родител, и покрај тоа што имаме решенија од Центарот за социјална работа, тие не може да се реализираат во пракса. И затоа група на родители се здружија во иницијативата Заедничко и одговорно родителство и по развод, барајќи законски измени, и покрај две јавни дебати во Собранието, сѐ уште нема слух од Министерството за труд и социјална политика да се измени и да се подобри состојбата, да се оттргне можноста за отуѓување на детето од родителот. Во однос на општата здравствена состојба и добросостојба, загрижувачка е состојбата со загадувањето на воздухот и животната средина, не само во урбаните средини, туку веќе и насекаде низ Македонија, континуирано над европските предвидени стандарди и претставува аларм многу одамна, а забележувате дека веќе алармот и не одзвонува. Енормно аерозагадување, посебно во зимскиот период, е проблем на две третини од децата, кои истакнува дека истото се одразува на нивното физичко и ментално здравје, им го ограничува секојдневното функционирање и ги принудува да останат принудно во своите домови. И додека градоначалникот сака да го украсува Скопје, да одвои 200.000 евра за украсување, децата тоа не можат да го доживеат, бидејќи веќе се во целосна изолација во своите домови. Секое трето дете во државата живее во сиромаштија. Ова е исто така голем аларм за Министерката за труд и социјална политика да ја свати сериозноста на проблемот. Паричната вредност на социјалните надоместоци е премногу ниска, додека постоечките услуги на социјална грижа и поддршка се недоволно развиени и не обезбедуваат адекватен минимален егзистирачки животен стандард на децата. Секако засегнати се тука не само децата, туку и родителите и поширокото семејство. Образование. Пандемијата од COVID-19 значајно го отежна образовниот процес. Не сите ученици беа во можност да следат онлајн настава, поради немање технички уреди и интернет, и да добијат исто ниво на поддршка во домот. Декларативното залагање на Министерката за образование, образованието дека е достапно и предвидено за секое дете, ги оневозможува најранливите категории да не можат да следат квалитетна онлајн настава. Не е доволно со печатен материјал или на телевизија и не се во еднаква состојба. Имаме класична дискриминација на оваа категорија на деца во образованието. Социјални мерки на заштита. Нема и сѐ уште ќе нема и веројатно ќе нема прецизна евиденција на бројот на деца на улица, улични деца, од кои најголем дел се Роми. Ние излегуваме заедно со група на граѓански организации дека има околу 1500 до 2000 ката дневно се на улиците, питачат, заработуваат, продаваат дребулии и разни производи, но државата и Завод за статистика и Министерство за труд никако да излезе со конкретни податоци. Работата на улица е најзастапена форма на злоупотреба на детскиот труд, и тоа иде директно злоупотреба на детскиот труд, заедно со неписменоста и сиромаштијата, рака под рака, да имаме деца отргнати од образованието без никакви субвенции и бенефиции, децата да почнат навремено да стекнуваат други животни навики, да почнат во градинка да користат бесплатни услуги. И што е најинтересно, нема форми на санкционирање на овие деца кои секојдневно ги гледаме на улица, од страна на тие што ги злоупотребуваат. И отсуствува систематски одговор од државата за соодветна заштита на оваа ранлива категорија на деца и нивните семејства. Многу често сме говореле, без вработување на еден од семејството, кров над глава и вклучување на децата во рана детска возраст во градинка, дека овој проблем ќе постои и понатаму. Државата мора сериозно да одвои буџетски средства за оваа ранлива категорија на деца. Благодарам, како што нагласи Васка, јас сум подготвен ако има новинарски прашања. Благодариме, Драги. Сега кој има прашања до Васка и Драги, нека повели. И сега што е проблемот, одма да продолжам, бидејќи немате прашање, еве јас ќе ви кажам. Сега откако ќе утврдиме состојбата и ќе доставиме извештај до Комитетот за правата на децата, во контакт сме постојано со нив, еве и денеска ќе им го пратиме прес-релисот на англиски и ќе пратиме линк од англиската верзија на алтернативниот извештај. И ќе се брани од страна на децата и од страна на коалицијата пред комитетот и ќе стигнат конкретни препораки до државата. Државата ќе биде и понатаму нема и ќе биде соучесник со нефункционалноста на системот и непочитување на правата на децата, елементарно. И ние после 10 години кога ќе доставиме нов извештај, ако повторно утврдиме дека состојбата иде во регрес и нема никакви подобрувања, се поставува прашање што треба да сториме за да се подобри состојбата. Дали во партнерството со медиумите и граѓанскиот сектор може да ја принуди државата да направи чекор напред и посериозно да ги третира правата на децата? На 20 ноември имавме бојкот од страна на медиумите, каде што не им овозможија, односно узурпација од политичките структури за тој ден, не им овозможија на децата да се слушне нивниот глас. Децата 6 месеци макотрпно работеа, го спрема извештајот и имаше медиумски молк. Ако забележувам, и денеска има медиумски молк. Дали медиумскиот молк се должи на отвореноста и гласноста на она што го работиме, дали боли вистината, или е проблем нешто друго, ќе откриеме наскоро, но ние сериозно се посветуваме на оваа работа и да знаете дека ќе бидат информирани сите членки каде што Мегеши членува, меѓународни, вклучувајќи ги и поединечно.